се укинува забраната за сообраќај на товарни возила на планинскиот премин Плетвар, која беше воведена поради обилните снежни врнежи и замрзнатите коловози. По расчистувањето на снегот и обезбедувањето услови за безбедно движење, сите категории возила сега можат да се движат без ограничување. Од јавното предпријатие Македонија Пат апелираат возачите да бидат внимателни, особено во утринските и вечерните часови кога температурите се пониски и постои опасност од појава на голомразица. Патиштата на планинските премини редовно се чистат и посипуваат со сол и песок за да се обезбеди непречен сообраќај. Автобус полн со деца се преврте на автопатот Подгорица, Колашин во Црна Гора, но за среќа нема повредени. Според првичните информации, несреќата се случила поради лизгав коловоз и изгубена контрола врз возилото. Децата, кои биле на екскурзија, се евакуирани и згрижени од страна на локалните власти. Црногорската полиција го истражува случајот, додека се апелира до возачите за внимателност поради лошите временски услови и зголемениот ризик од несреќи. Во Казахстан се случи авионска несреќа, при што авион се урна непосредно по полетувањето. Снимките ги прикажуваат спасувачите како извлекуваат преживеани од остатоците на леталото. Според локалните власти, досега се потврдени неколку повредени, но точниот број на жртви се уште се утврдува. Екипите за итна помош веднаш реагираа на местото на несреќата, а истрагата за причините е во тек. Има сомнение дека лошите временски услови можеби придонеле за инцидентот, но официјалните информации ќе бидат објавени по завршување на истрагата. Русија изврши масовни напади врз енергетската инфраструктура на Украина, при што се предизвикани значителни штети и прекини во снабдувањето со електрична енергија. Украинските власти соопштија дека нападите биле насочени кон неколку региони, а како резултат на ударите, 3 лица се ранети во Харков. Екипите за итна помош се на терен и работат на обнова на електричната мрежа и обезбедување на основни услуги за граѓаните. Нападите се дел од тековната ескалација на конфликтот, при што руските сили се фокусираат на уништување на критичната инфраструктура на Украина. Председателот на САД, Џо Бајден, потпиша 50 закони пред да замине на празничниот одмор. Меѓу нив се клучни мерки поврзани со националната безбедност, економијата и заштитата на правата на ветераните. Овој потек е дел од напорите за исполнување на законодавната агенда пред крајот на годината. Белата куќа соопшти дека со овие закони се обезбедуваат нови ресурси за инфраструктурни проекти, образовни реформи и поддршка за борбата против климатските промени. Потпишувањето е оценето како успех за администрацијата, особено во контекст на тековните политички предизвици. Во супер сабота, денот пред празниците во САД, над 157 милиони американци се упатиле кон продавниците за да ја искористат популарната предпразнична шопинг понуда. Овој ден е традиционално еден од најголемите за малопродажбата во годината, со големи попусти и промоции. Согласно податоците, потрошувачката била висока, а најголем интерес имало за електронски уреди, облека и играчки. Се очекува дека шопингот во овој период ќе продолжи да го поттикнува растот на продажбата, а трговците се оптимисти дека оваа година ќе ги надминат претходните рекорди.